Објавата на американскиот председател Барак Обама дека Соединетите држави ќе почнат разговори за нормализирање на односите со Куба, најде на одобрување во светот, но не и кај делот Американскиот Конгрес. Ќе го завршиме за старениот пристап што со децени и го попречуваше на предокот на нашите интереси, изјави председателот Барак Обама, додавајќи дека станува збор за една од најзначените промени на американската политика во изминативе 50 години. Овие 50 години покажаа дека изолацијата не успева. Време е за нов пристап. Не очекувам овие промени да донесат трансформација на кубанското општество преку ноќ. Но, убеден сум дека преку ангажирана политика ќе можеме подобро да ги браниме нашите вредности и да им помогнеме на кубанците, изјави Обама. Новата промена до која дојде по едногодишни тајни преговори меѓу двете земји вклучува отворање американска амбасада во Хавана и постепено укинување на повеќе децениското трговско ембарго. Во исто време со говорот на Обама Обраќање имаше и кубанскиот председател Раул Кастро, кој наведе дека неговата земја се согласила да ги обнови односите со Соединетите држави. Предходно тие имале 45 минутен телефонски разговор прв на лидерите на двете земји по кубанската револуција со која на власт дојде Фидел Кастро. Американскиот државен секретар Џон Кери изјави дека очекува да биде прв секретар што ќе посети Кина по 60 години. Белата куќа пак не ја исклучи можноста куба да ја посети Обама, кој пак по се изгледа ќе најде на отпор од републиканските конгресмени при најавената дебата за укинување на ембаргото. Лидерот на републиканците во представничкиот дом, Джон Бонар, новата политика е нарече уште едно од многуте непромислени одстапки спрема кубанскиот диктаторски режим. Новиот шеф на Сенатскиот комитет за надворешни односи, републиканецот Роб Коркерпак, најави дека новиот состав на Конгресот детално ќе ги разгледа последиците од ваквата голема промена на политиката. Од друга страна, оваа нова промена беше поздравена од генералниот секретар на Обединетите нации Банки Мун, европска Унија, Папата Франциско, како и од повеќето земји во светот. На Куба, под водство на братот на Раул Кастро, Фидел, во 1959 година беше изведена комунистичка револуција при што беше соборен диктаторот Батиста. Една година потоа, Вашингтон воведе трговска блокада на овој Карибски остров кој во 1962 година стана епицентар на кубанската ракетна криза, пошто тогашниот Советски сојуз таму инсталира своји нуклеарни проектили.